Најавите на вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битики за можното воведување на прогресивен данок за богатите и евентуалното враќање на кризен данок најде на низа негодување од страна на јавност и експертската фела. Според бизнисменот Горан Рафајловски, овие идеи се несфатливи и вели дека истите може да донесат поголема штета на и онака кревката економија. Прогресивниот данок беше еден од веројатно најнеуспешните економски проекти на оваа влада и како да сакаат да ја повторат грешката во целост. Не можам да разберам како е можно да се оди до тој степен во негативно однесување наспроти целата економија и целата пандемија што се случува воедно и на економски план во Република Македонија. Целиот пакет на разговори и мерки што го предложија го сметам за исклучително погрешен. Председателот на Бизнис Конфедерацијата на Македонија Миле Бошков вели дека пред секоја најава за враќање на прогресивен данок или зголемување на даноците мора да се има одговорно и транспарентно трошење на парите и потенцира дека можното враќање на вакво одоначување не може да најде на одобрение од страна на граѓаните. Одговорното трошење на даночните пари и реализацијата на капиталните инвестиции и фискалната и даночната децентрализација треба да се најави пред да се најават даночните зголемувања и даночниот товар. Најавата за даночни зголемувања или даночни реформи треба да биде со многу поголем увод, се извинувам, на даночна одговорност и реализација на парите на даночните обврзници. Дебатата околу ова прашање се отвори од како академици од МАНУ предложија зголемување на даноците на доход и имот и кратење на непродуктивните трошоци на владата со цел да се избегне финансиска нестабилност и да запре растот на јавниот долг. По предлогот на академикот Таки Фити, вице-премиерот за економски прашања Битики вчера потврди дека се прават анализи и разговори за евентуални реформи во даночната политика. За подпредседателот на ВМРО ДПМН е Александар Николовски, ваквите најави се признание за како што вели лошата економска ситуација во која се наоѓа Македонија и дека земјата се наоѓа на раб на огромна инфлација.